Студеното време не ги поколеба учениците од четврта година во Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“ во организирањето на продажна акција за помош на Даниел Митков. На штанд во градскиот парк донесоа сопствено изработени прехрамбени производи и новогодишни изненадувања, што ги нудеа по символична цена. Рекоа дека акцијата продажба на органска храна, домашна изработка, ја организирале заеднички, при што секој дал сопствен придонес според можностите. Производите ги подготвија матурантите од „Гошо Викентиев“, кои дел од производите се подготвени дома, а кој не можел да подготви дома, купил. Продажната акција го привлече вниманието на минувачите и за кратко време беа продадени повеќето од изложените артикли. Сега е новогодишни празници, божикни празници, кога луѓето треба да даруваат на оние на кои што му е потребно, па заради тоа одлучивме и ние да се вклучиме во една таква акција. Можеби нема да собереме многу пари и финансиски средства, меѓутоа доволно е да го поттикнеме нашата кочанска јавност, Кочани и пошироката околина да направи нешто за момчето, за да може да се оперира. Во организирањето на продажната акција поддршка даде и локалната самоуправа на Кочани, а учениците од „Гошо Викентиев“ ги повикаа и другите институции во општината да се вклучат во донирањето помош за Митков.